Знаєш, де як я тершам рекорд, а знаєш, де як іде 57 секунди. Моята цел беше да победам, да го срушам државниот рекорд и да ја постигнам европската норма, така да сите три ги постигнам. Знам дека се што правам за себе и нормално се трудам тоа што попрофесионално да го правам, да се фокусирам на тренингот, да давам се, да жртвувам, например, и други работи за тренинг, така да ова сезона ми беше приоритет само тренингот и немам ништо друго направено освен да одам на стадион да тренирам и по два пати дневно, така да и резултатот си дојде. Градскиот стадион беше затворен, мислам 4-5 месеци, така да немавме услови за тренинг освен патеката во градскиот парк, што не е доволно бидејќи на пример јас трчам со пречки и тука ги немам тие услови. Така да беше малце проблем, но се обидувам само да бидам активна, да не паузирам скроз, бидејќи ќе ми беше многу тешко да се вратам назад на тренизот. Мојата најголема желба ќе остане да остварам олимписката норма за Париз 2024. Така да ќе бидам прва атлетичарка во нашата земја што ќе оди на олимпијада со олимписка норма.